две урбани заедници, првин урбаната заедница Страша Пинџу, што се договоривте со граѓаните, што се приоритети? Така, што токму завршивме со увид и со разговор на урбана заедница Страша Пинџур. Му кажавме тоа што е завршено, луѓето го потврдуваат сето дека е добро завршено, направено тоа што го ветивме лани дека сме го исполниле 99% и се договоривме начелно, разговаравме за програмата за 2019. Имаат доста барања, имаат интересни барања и потреби кои што и ние како општина ги чувствуваме и ги гледаме и поголем дел од тие барања мислам дека во 2019 ќе ги ставиме во програма, така да со урбана заедница Страша Пинџур договоривме во понеделник во 12 часот во сала за состаноци во општина Кавадарци да дојдат раководството на урбаната заедница заедно со жителите, со урбанистичките планови и деталните планови да ја дефинираме програмата за 2019 година. Станува збор за голема урбана заедница, која што опфаќа голема територија, меѓу забелешките или барањата на граѓаните беше нешто поврзано со колекторот. Така е, значи не на оној колектор што е комуналниот колектор, него станува збор за атмосферски колектор, затоа што оваа урбана заедница стварно е голема и така е малку со пострамен терен. Од времето некаде 2001 ми се чини, како што ни кажа, тука има изградено колектор атмосферски, кој што се движи по вертикала во урбаната заедница и поминува покрај новата болница. Наводно делумно бил запушен колекторот и треба да се прочисти, така да уште утре јавното претпријатие Комуналец ќе биде на терен и да го видиме каква состојба и да го очистиме. Тоа е еден колектор кој што е Фи 1200 за поројни дождови. Така да не дај Боже има поројни дождови, треба да биде функција. Така, што е она што ќе им го кажете на граѓаните од урбаната заедница Браќа Досеви? Браќа Џунови? Браќа Џунови. Така, сега одиме, значи, таму во Браќа Џунови, ќе се видиме со граѓаните, ќе им кажеме тоа што го завршивме оваа година, нормално ќе ги ислушаме и нивните барања за 2019. Така да и за нив имаме добри проекти, таму го средивме и кејот, средивме повеќе улици, тротоари, улично осветлување и мислам дека за 2019 ќе имаме уште подобра програма и за Браќа Џунови.